Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Казнено-поправните домови рај за ситната корупција, посебен систем на коруптивна хиерархија помеѓу затворените и службените лица, неформален ценовник за мобилен телефон, погодност или легло, се оно што не е дозволено со куќниот ред може да се најде во македонските затвори, давање или примање подкуп или ендемска корупција во затворите. За повеќе, прочитајте на mms.mk, Facebook косацрта канал 77 или на Facebook косацрта МК Медиа Сервис, а гледајте и слушајте во сабота во 10 часот во стадион на канал 77. Емисија за вашата вистина. Стадион.